Цените вријат, а џебовите празни. На штипскиот пазар денес гнев, разочараност и страв од утре. Граѓаните велат дека особено вој петок цените не се подносливи, а примањата речиси на нула, иако крајот на месецот е сѐ уште далеку. Истакнуваат дека покачувањето на пензиите, споредбено со денешните цени на пазарот во Штип, се капа за глава. Не, не, не ме прашувај, оѓен и пламене. Не да е скапо, нема каде више. Сѐ е чудо. Што да земем? Скапо. Тезелката 70. Кромидот 25 станал. Лукот 30, три главици по 10 динари. Пиперот 120. Сега, а што ќе кажеме натака? Чудо е, многу скапо. Скапо е. Што има да правиме? Ништо. Ќе штедиме. Е па, нема за штедење, нема. Квалитет има ли? Па има, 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 има. Пиперо, лут, благ, зелката иста цена и тоа е. За пржење ли го зимате? За пинџури, за пржење, за варење, за сѐ. Мора да се јаде. Мора, мора да е. Така е, така. Ако треба да купуваш кило, ќе купиш половина. Главно, ќе живееме. Па, тие што работат, на тие ефтино, на нас скапо, ма ние што работиме, не е скапо. Дека овој петок беше послаба побарувачката, согласни беа и производителите. Ама како што велат, цените за нив се реални, бидејќи големи трошоци имаат и тие. Па, комај ништо. Па скапо им изгледа. Изгледа дека им е скапо. Јас го давам 60 денари компиро. Дали е скапо или не знам, не знам по другите тезги колку е. Домашен имам и поситен 40 денари. Повеќе компир. Грав, тоа не барат више. Тоа ништо не иде. Граво имам овај домашниот, ситниот по 200 и овај 150. Бубрего. Оризот 100 денари. Па, овие се брашна што ги меламе на воденица. Мумурузното е 60, рженото е 60 и така. Па барат, барат, барат. Највише компир, па потроши се, компир нема веќе, еве. Потрошив све до сега. Инаку овој петок исто така најмногу се бараше компирот и пиперот, кои граѓаните ги купуваа како што велат за пржење и печење. Во голема количина се бараше и јаболкото.